Родовата еднаквост ги уништува традиционалните вредности. Мит. Уште од раѓање, општеството очекува од жените и мажите, девојчињата и момчињата, да играат одредени улоги и да се однесуваат на одреден начин. Ова е засновано на традиција, религија и други верувања. Овие однесувања не се вродени. Тие се научени и потоа ги обликуваат родовите норми во општеството. За жал, во многу погледи родовите норми создаваат ограничувања за жените. Родовата еднаквост се бори против штетните стереотипи за улогите на жените и мажите, кои водат до нееднаквостите во општеството. Застапување за родова еднаквост значи борба за еднаква плата за иста работа, споделена грижа за децата и семејството, еднакви можности за политичко учество, недискриминација на работно место, унапредување и напредок во кариерата, ментално здравје ослободено од предрасуди и притисок за некое очекувано однесување за сите.